Вистина е дека тиквата е една од најхранливите растителни намирници, богата со бројни витамини, минерали и антиоксиданци. Вистина е дека нејзиниот плод е одличен извор на вода, влакна, витамини и минерали, додека семките се полни со протеини, масла и минерали кои придонесуваат за подобро здравје. Вистина е дека тиквата е позната по своите диуретски својства, помагајќи во исфрлањето на вишокот вода од организмот, што ја прави особено корисна за луѓе кои страдаат од реума или воспаление на бубрезите. Вистина е дека таа е одлична храна за диабетичарите и за оние кои се борат со прекумерна тежина, како и за лица кои имаат проблеми со желудникот и тенкото црево. Вистина е дека во една порција тиква од 245 грама се содржат само 49 калории, што ја прави нискокалорична, но исклучително богата со хранливи материи. Вистина е дека во неа има 0,2 грама масноти, 2 грама протеини и 3 грама влакна. Вистина е дека тиквата содржи значителни количини на витамин А и витамин С, калиум, бакар, манган, како и витамини B2 и Е, железо, магнезиум, фосфор, цинк и фолат. Вистина е дека антиоксидансите во тиквата, како бета-каротен и алфа-каротен, се познати по нивната способност да го намалат ризикот од развој на рак, очни болести и да ја заштитат кожата од оштетување предизвикано од увезраците. Вистина е дека семките од тиква се традиционално користени во народната медицина како природно средство против детски глисти. Вистина е дека тие се препорачуваат за сите возрасти, особено за деца, бремени жени, доилки и постари лица. Вистина е дека препорачливо е семките да се јадат на празен стомак, комбинирани со мед за подобар ефект. Вистина е дека малите деца треба да консумираат 30 до 50 грама семки, додека за возрастните препорачаната доза е од 30 до 50 грама. Вистина е дека постарите лица може да консумираат до 300 до 400 грама. Вистина е дека семките од тиква се познати по своето позитивно дејство врз здравјето на простатата, што ги прави корисни за мажите кои имаат проблеми со овој орган. Вистина е дека консумирањето на тиква и нејзините семки може значително да придонесе за подобро здравје и превенција на бројни заболувања. Вистина е дека овој вкусен плод не само што е хранлив, туку и многу разновиден во кулинарството, па може да се користи во супи, пити, салати и многу други јадења. Вистина е дека редовната консумација на тиква може да се одрази позитивно на вашето целокупно здравје, поттикнувајќи подобра функција на имунолошкиот систем и подобрување на дигестијата.